Почитувани граѓани, Аеродром тоне во нечистотија. Некогаш најчистата и најзелена скопска општина денес се претвора во огромна дива депонија за која речиси никој не води грижа. Секојдневно сме сведоци на преполни корпи за џебен отпад кои делуваат како никогаш да не се исчистени. Блоковското зеленило се полни со кабаст отпад кој со месеци стои на зелените површини на кои некогаш играа деца. Јавните површини меѓу зградите никогаш не биле повалкани. Го потсетуваме градоначалникот Тимчо Муцунски дека доби доверба од граѓаните со ветувањата дека Аеродром ќе биде најчистата скопска општина. Ова беше еден од неговите топ седум приоритети за Аеродром. Секојдневие стана и преполните контејнери во Стар Аеродром и околу трговските центри Скопјанка, Три бисера, Бисер, Капитол, Лиса и други јавни површини со зголемена фреквенција на движење. Речиси никаква реакција од Муцунски и општината за ваквата алармантна состојба нема ни до градот Скопје и јавното градско претпријатие Комунална хигиена. Јавно го прашуваме Муцунски има ли Аеродром градоначалник. Го повикуваме градоначалникот на Аеродром да се фокусира на обврските во општината, наместо да се занимава со претстојните парламентарни и претседателски избори. Ѓубрето во општина Аеродром нема само да се исчисти. Ви благодарам.